Јоханес Хан нема да се сретне со македонскиот претседател Ѓорѓе Иванов. Од кабинетот на шефот на државата информираа дека Иванов од работната посета на Унгарија ќе се врати доцна вечерва, па затоа на агендата не е ставен состанок со еврокомесарот. Претседателот Иванов своите ставови веќе му ги соопшти на еврокомесарот за проширување Јоханес Хан на нивната последна средба на 10 февруари и тие остануваат непроменети. Претседателот Иванов јасно и недвосмислено порача дека нема да определи мандат без претходно јавна осуда и отфрлање на платформата од Тирана, се вели во соопштението од претседателскиот кабинет. Оттаму додаваат и дека предвидениот термин Иванов им го отстапува на претставниците од Граѓанската иницијатива за заедничка Македонија, кои претходно побараа средба со Хан, за тој да се запознае со аргументите и причините поради кои протестираат повеќе од 20 дена. Претседателот Иванов престојуваше во работна посета на Унгарија, која завршува денеска, и оттаму повтори дека нема намера да го додели мандатот на Заев, додека не се откаже јавно од Тиранската платформа. Ургентно потребно е конститутивната седница на Собранието на Република Македонија да биде завршена, да се избере претседател и да можат активностите кои ги имаме како држава нормално да ги спроведуваме. Ние сега ни се блокирани и локалните избори, но веќе се ближи рокот кога завршува прогласената кризна состојба на јужната и северната граница поради илегалната миграција. Значи, тоа е неопходно, а второ е мнозинството да се откаже од Тиранската платформа за да може да го добие мандатот за да се формира влада која ќе почне да се справува со сите овие предизвици. Ја тоа јавно го кажав, има правни пречки, правните пречки би се совладале доколку заврши конститутивна седница и политичка пречка да се отфрли и да се осуди платформата од Тирана. За Унгарија неприфатливо е други држави да се мешаат во внатрешните работи на Република Македонија. Нови предвремени избори се единствено исправно решение за излез од политичката криза во Македонија, порача унгарскиот премиер Виктор Орбан на средбата со претседателот на Република Македонија Ѓорѓе Иванов во Будимпешта. На средбата претседателот Иванов изрази благодарност за севкупната поддршка што Република Македонија ја добива од Унгарија во однос на нашето уставно име, за предизвиците со илегалната миграција, како и за унгарската иницијатива за осуда на Тиранската платформа на последниот состанок на Европскиот совет.